Dobar dan i od mene. Čest i zadovoljstvo mi je i mene ovde da sam danas sa vas. I ja sam prvi put na govornici, se nadam da će pomeni se kako što treba. Da, potrebno je podrška od svih ispočela. Денес ќе говорам за процесот на дигитализација во образованието. Ќе опфатам еден мал дел, односно ќе пробам да конкретизирам, затоа што ние наставниците, доколку не сме концентрирани на читање, значи можеме да расприниме со разговорот и тоа да трае со часови. Затоа ќе се трудам да читам. Глобалната дигитализација во секој сегмент од нашето обкружување има се поголемо влијание врз животот на децата, без разлика на нивната возраст. Образованието на децата, социјалната заштита и идните можности за работа може да зависат од тоа колку добро го разбираат дигиталниот свет околу нив. Тоа се однесува на знаењето, вештините и ставовите што им овозможуваат на децата да бидат безбедни во дигиталниот свет. Дигитализацијата во образованието има посебен акцент врз развојот на децата. Ова ја опфаќа нивната игра, учество, дружење, пребарување и учење преку дигитални технологии. Алатките и технологијата за учење им овозможуваат на учениците да развијат ефективни вештини за самостојно учење, се оспособуваат да пребаруваат и користат онлайн ресурси. Дигиталното учење ја зголемува нивната ефикасност и продуктивност. Кога се зборува за дигитализација во образованието, тоа не значи само седење на учениците пред компјутер. Туку, следење на презентации, учество во квизови, учениците сами да креираат и да имаат можност слободно да се изразуваат, да презентираат и да развиваат ораторски вештини. Важно е да им се помогне на децата да научат здрави концепти за дигитална употреба. Ние, едукаторите, ако имаме среќа да работиме во дигитализирана училница, да, имаме важна улога во развивањето на дигиталните вештини, затоа треба да им овозможиме и да ги насочиме учениците кон корисна и безбедна дигитализација. Прво треба да ги мотивираме со употреба на разновидни едукативни дигитални алатки, а потоа да се конектираме со нивниот свет, да им дадеме слобода на истражување и да ги направиме тие да бидат експерти. Од друга страна, употребата на дигитални технологии во образованието им нуди на наставниците можност да дизајнираат привлечни методи за учење, го прави учењето мобилно, интерактивно и ангажирано, мотивирајќи ги учениците да се заинтересираат за поставената цел на секој час. Овде, во позадина, Марија веќе ни пушти, значи имаме примери од тоа како ние наставниците креираме најразни презентации, електронски книги и така работа. Најчесто креираме ние наставниците на часевите електронски книги, презентации, постери, квизови, а истражуваме информации поврзани со наставните содржини. Применувајќи дигитални алатки, ние имаме безброј можности за креирање на интерактивен и ефективен час кој ќе го задржи активното насочено внимание на учениците. За еден наставник да биде успешен, треба секој час убаво да го осмисли, да внесе креативност, а дигитализацијата токму тоа го овозможува. Но неминовно е да се спомене дека ние наставниците наидуваме на големи потешкоти поради недостиг на услуги. Ние наставниците знаеме и свесни сме дека визуелното учење секогаш врзува со плод. Учениците развиваат критичко и логичко размислување, им се задржува вниманието и се целосно фокусирани на час. Затоа, како приоритет во секоја училиште, треба да се обезбедат услови за примена на дигитална технологија и на секој наставник да му се овозможи пристап за користење. Чести ден на учител! За крај, ќе ве поздравам со едно видео од моите ученици.
Благодарам.